Стартот на пролетниот дел од првата кошаркарска лига го носи дербито во групата Б меѓу Струмица ФМП и Соколи од Штип во меч од 12-тото коло. Ова ќе биде големо дерби со учување два директни конкуренти кои сакаат влез во Суперлигата. А веќе утре во спортската сала Никола Карев во Струмица со почеток од 17 часот ќе ја продолжат битката за остварување на целите. Струмичани со поддршка од домашната публика и домашниот терен ќе го имаат како голема предност пред Соколите од Штип кои ќе се обидат да триумфираат на тешкиот терен. Неизвесен дуел ќе има и меѓу Бутел и Борец Баскет во меч каде исто така победата е силен императив и за двете екипи. Колото се затвара во недела во Струмица со натпреварот меѓу Ролинг и Спортисимо. Натпревар каде Струмичани ќе бараат втор позитивен резултат, а пак гостинот само прво сезонско славје. Во рамки на првото пролетно коло од групата Б, екипата на Овче Поле од Свети Николе ќе биде слободна. Во однос на групата А, два меча веќе се закажани за утре. Тетекс на домашен терен ќе игра против Црн Дрим, а пак Вон Носанс како фаворит ќе игра против Енерџијата Младенец кој натаму нема триумф. Во недела ќе се игра дербито меѓу Охрид и Мега Баскет. Победата е императив и за двете екипи кои атакуваат на влез во кошаркарската елита на Македонија. Во рамки на 12-тото коло или првата пролетна рунда од групата А на првата кошаркарска лига слободна ќе биде екипата на Вардар.